Добредојдовте на каналот за микроскопирање. Објектот за набљудување во ова видео се жлезди кај лист од јаглика. Кај листот од јаглика може да се забележат два типа на повеќеклеточни жлезди со надворешно лачење. Едниот тип е жлезда во вид на повеќеклеточно влакно со топчеста жлездена клетка на врвот. Поради тоа, овие жлезди се нарекуваат главичести жлезди. Вториот тип е така наречена водна жлезда или хидатода, која учествува во процесот на гутација, односно исфрлање вода при зголемен осмотски притисок кај растенијата. Се состои од водна стома која е поврзана со комора во која од ксилемот преку епитемското ткиво доаѓа водата, која потоа во вид на капки се исфрла преку стомата.